како никогаш досега во изминатите 10-15 години автономијата на универзитетот била присутна, затоа што ево ние, да речеме, на универзитетот науки, на економски факултет и така натаму, професорите бираат декан, ректорот само го потврдува. Само инцидентни биле оние случаи ако ги имал, како што спомнавте, партиски влијанија и така натаму.